Нека ви честитам. Нов асфалтен пат ја враќа надежта за живот во штипското село Суво Грло. Еве, денеска имаме среќа на овие луѓе да им дадеме шанса и надеж да обстојат на своите прадедовски огништа, да ги обноват своите куќи, да се вратат, затоа што овде има идеални услови за сточарство, за полјоделство, за лозаровоштарство. И лично мислам дека тоа нека биде поттик да го развиваат ова село и овој крај, затоа што на Штип и на Македонија треба здрава храна, а тука има идеални услови за такво нешто. Новиот асфалтен пат е со должина од 4 километри и вредност од 16 милиони денари. 13 милиони се обезбедени преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието, а 3 милиони се инвестиција на општината. Република Македонија се грижи за секоја педа земја, така да и на простор каде што има многу малку жители, таму се труди и градоначалникот и владата да се овозможи тие луѓе достоинствено да живеат. Суво Грло е еден од најразвиените сточарски региони во Штипско. Ние пред неколку години јалувавме тука со патот, немавме никаков премин, по два-три месеца немаме, кружевме преку други села со трактори, со други средства. И немаме премин никако. Се оствари нашиот сон, голем сон, што го чекавме 70 години. 70 години одевме пешки, со маки, со коњи, со магариња, па денес сме најубавиот ден во животот го дочекавме ние денес, да имаме асфалт. Колите и без обзир на ова летото, речеме, 40 степени, загрева. Срм пат патуваш 30, 40 минути, тука 3 километра, а сега патуваш за 3 секунди. Значи, тоа е многу економија време, многу работа. Асфалтирањето на пристапен пат до Суво Грло е само дел од активностите на општината за инфраструктурно уредување на околните населени места. Во овој миг се асфалтираат сите улици во селото Селце, каде правиме и спортски терени. Во село Лакавица ќе се асфалтира спортскиот терен. Во село Драгоево комплетно ќе ги асфалтираме сите улици и пат до манастирот Свети Спас. Со тоа сите села во овој регион ќе добијат комплетна патна инфраструктура. Паралелно со ова, во план се и асфалтирање на неколку улици во самиот град.